Mladite pijanisti od Kočani su prvi nagradni na međunarodni nadprevari po pijanu i harmonika što se održava u Evgelija i Veles. Imavme od učilišta to 11 učenici, od koji je osvojio 6 prvi nagradi, 4 vtori i 2 treti. Pokraj ovoj nadprevar imavme i jedan učenik od oddelot vo harmonika, koji što se predstavi na isto taka međunaroden nadprevar vo Велес. И освои втора награда, надпреварот е Art in Veles. Кочанските надпреварувачки во одушевија со својот шарм, но и виртуозност. Јас се викам Илина Карајанкова, го освоив прва награда со 95 поени во класа на Марија Лазарова. Јас се викам Тамара Петерска, освоив прво место со 96 поени со композициите стара француска песна, песна за морето и романс. Со ова училиштето и учениците го означија крајот на учебната година, која за нив беше исклучително успешна со освоени многу награди на домашни регионални и државни надпревари.